Масовна тепачка меѓу две групи малолетници во скопската населба Ченто заврши со повредено момче при каменување на автобус. Според информациите на МВР, инцидентот се случил вчера вечер околу 19 часот и 35 минути на улицата Алија Авдовиќ. Една од групите започнала да фрла со камења по автобусот со број 65Б, при што биле искршени 4 стакла од вториот кат на автобусот. Еден камен го пробил стаклото и удрил во 15-годишно момче од село Стајковци. Случајот во полиција го пријавил возачот на автобусот. Ова зад мене е автобуската постојка каде вчера вечер се судриле двете групи малолетници. Автобусот со линија 65Б во моментот на конфликтот сообраќал во насока од село Брњарци до транспортен центар. Тоа според мене е резултат на градењето на една атмосфера која што постоеше во изминатиот период, атмосфера на нетрпеливост, атмосфера на будење на национализам, атмосфера на меѓуетничка омраза, и тоа беше секојдневие кое што го гледавме, кое што беше потикнувано од највисоките државни функционери во минатото. По интервенција на полицијата приведени се вкупно 20 лица од двете групи во полициската станица во Газибаба. Мотивите за настанатата физичка пресметка се уште се непознати. Министерството за внатрешни работи работи на целосно расчистување на случајот.